Кандидатот за градоначалник од СДСМ и коалицијата Најдоброто за нашата општина за Зрновци, Виктор Ангелов, во рамки на своите предизборни активности, презентираше дел од својата предизборна програма и дел од приоритетните проекти, кои ќе ги реализира во 4-годишниот мандат. Ќе ја поврземе канализационната мрежа во прочистителната станица во Мојанци. Депонијата, која што се наоѓа под село Зрновци, во овој момент представува извор на зарази. Истата потребно е да биде оградена и очистена. Откако ќе го направиме тоа, ќе бараме решение истата да биде преместена на некоја посоодветна локација. Патната инфраструктура ќе ја решаваме преку два значајни проекти. И тоа, Штипски пат ќе го асфалтираме до село Теранци, бидејќи е важен за сите земјоделци. Патниот правец, кој што во моментов е само тампониран помеѓу Видовиште и Мојанци, заедно со надлежното министерство ќе го асфалтираме. Со тоа ќе го зголемиме протокот на луѓе и стока во тој дел на општината. Инаку во општина Зрновци на локалните избори на 17 октомври ќе се борат двајца кандидати за градоначалници: Виктор Ангелов од СДСМ и Борчо Коцев од ВМРО-ДПМНЕ.